Над 1000 тегли ајвар, кечап, џем, слатко направиле семејството Синадиновски од Тетовско Доброште минатата година. Произведуваат и домашно сирење и кашкавал. И сега во сезоната на зимници имаат полни раце работа. Ирена Синадиновска, која воедно и член на Федерацијата на фармери, вели дека целото семејство е вклучено во земјоделските активности. Во подготовката сме уклучени скоро сите. Највише сум ангажирана ја, имам помош од сопругот при набавка на зејтин, на други продукти, синчето исто така, свекрвата ми помага при печење, љупење на пиперот, на све што е потребно. Све користиме наши продукти, пример, сирењето го правиме од наше млеко, ајварот го правиме од наш пипер, кечапот го правиме од наш патлиџан и кромит и други работи што се користат. Во домашните работи помага и 10-годишниот Алексеј, кој вели дека сака да ја наследи работата на неговите родители. На пример, за мелење пипер. Некогаш печам, некогаш им помагам доле кај кравите. Берам пипер, им ги ранам кучињата. Јас уште од мал сум со животни и имам љубов кон нив. Од пред 5 години целосно се посветени на производство и продажба на домашни производи и преработки, како регистрирана фирма во која се вработени Ирена и сопругот. Велат, пласман има доколку си посветен на работата. Цените се слични како индустриските производи, но нивните се поздрави бидејќи се домашни. Пласман има, сам ќе се потрудиш, со помош сега и на интернетот, и можеш да се снајдеш сега. Почетокот е секогаш тежок, како и во секоја работа, дури се пробиеш, дури го разберат квалитетот ваш. Во Тетовскиот крај има послаба побарувачка, ама сепак во другите делови од Македонија, посебно во градот Скопје, е голема заинтересираноста. Домашното е поздраво, пред се јас сум пораснала со домашни производи, мојата мајка секогаш се трудела да има дома домашно направено. Сакам и моето дете исто да расте со домашна храна и со здрави продукти. Разликата е голема, кој пробал домашен ајвар и кој пробал индустриски ајвар, ќе ја примети разликата. Пример, домашниот ајвар, кога ќе ја свртиш, не тече на капакот да се преврти. Значи, е добро испржен, добро исцедена пиперката. Синадиновска се надева дека продажбата ќе се зголеми ако нивните производи се пласираат во маркетите и на зелените пазари, според новите мерки на Агенцијата за поттик на развој на земјоделието, со кои се предвидува продажба на земјоделски производи од куќен праг, како можност за развој и унапредување на работењето на земјоделците.